Pozdravljam svi tuberi, ja sam Kristijan i dobrodošli u što jedno moje video gde igram na Counter Strike. Samo da izbiramo tim. Извинете, что не стало видео по видео, не может, у вас много изучения. Ovo se nada, mislim da ga ima. I sad ne. Samo da ja postavim kompata. И 2-0, драг гледачи за нас. Како што гледат, имам много як тим. Ya se terminó la partida. Y taca, como esto cae. Saca, no estoy recargando, dragi gliachi. Bien, se verá que mucho chuliste. Y se cacha un autobús. Y glame. И имам пијаница в автобус и се симнам ја на моја, не кажу се симнам на настаница и тој се симна и одам до продавница и тој ми вика, дојди дете да ти купам едно чоколадо. Ја му реков, не можам, треба да одам да пијам вода со еден другар бев и која сме отишле, која сме фатиле джунка. Да не е, нема.
Троица убиена, дорогие глядачи. Поред. Пожалуйста. Извините, дорогие глядачи, маку еще залагува. Може да ми бъдат. Браво, момчене, браво. Добре, причувствам. Добре. Бомбата е поставена. Само се запиема. Да ги обиеме сват специалци. Как ги врели? Тройца ми дойда и ги. Кайдел кучата. Това беше все за ова видео. Се надявам дека уживавте. А ако ви се допадна, слободно стиснете лайк. Ако не, дислайк или субскрайб. И се гледаме до следното.